Ова здружение е за сега единственото здружение вакво струково што постои во Македонија, делува на национално ниво. Имаме 80 члена, доаѓаат речиси од сите градови од Македонија. Здружението во своите редови има преведувачи од секакви профили, значи и книжевни преведувачи, стручни преведувачи, судски преведувачи и оно што популарно се нарекува усни преведувачи, или тоа ние во професијата го нарекуваме толкувачи. Здружението има за цел да се воведат професионални стандарди во самата дејност преведување. Тоа значи пред се да се создадат можности, да се отворат прилики за самите преведувачи да можат континуирано да се усовршуваат. Бидејќи не е доволно нели само да се заврши факултет и со излегување од студентските клупи се завршиле со своето устрочнување, напротив, пред се јазикот е жива материја, постојано се менува и потребно е постојана стручна надградба, но за тоа треба да се создадат можности, кои за жал во Македонија се уште ги има многу малку. А од друга страна, сакаме да воведеме професионални стандарди и на самиот пазар во Македонија, да ги освестиме клиентите, општата јавност, да ја освестиме што значи преведување и какви квалификации се потребни за да се направи еден превод, дека не може секој некој што научил странски јазик веднаш да почне да преведува. Преведувањето пред се и занает, потребни се посебни вештини и потребно е да се воведат стандарди на тој план. Филолошкиот факултет секако дека има профили за преведување и толкување, како наставна насока, така и преведувачката, и ние како филолози сме најзасегнати за оваа проблематика, за која што е загрижено Сдружението на преведувачи на Република Македонија, а тоа е темата за преведување на личните имиња во официјалните документи. Една актуелна тема што многу години наназад се провлекува и за која што немаме некој официјален став од ниту едно здружение, од ниту една куќа издавачка, ниту по законето. Затоа ние ќе се обидеме како филолози, нашиот факултет и Сдружението на преведувачи и толкувачи на Република Македонија заедно да изнајдеме едно решение кое би можеле да го предложиме и пред лицето на законот да го официализираме и преку на законски начин да го легализираме. Со тоа би можеле ние многу да помогнеме и на нашите идни кадри и на пазарот на трудот да му овозможиме, односно да му ја олесниме работата со изноѓање на соодветна алатка за тоа. Како што имаме правопис на македонскиот јазик, така и ова би било на еден начин правописна книга за изразување на, односно префрлување на личните, преведување на личните имиња, со кој што секој преведувач, па би рекла и секој наставник или секој филолог изучувач на јазик се среќава секојдневно. Најпрво не сакам да изразам голема благодарност до Сдружението за преведувачи и толкувачи на Република Македонија што го избрале вистинскиот пат. Затоа што без науката не може да се воспостави каква било дејност во јазикот, а секако и за една ваква интересна, а воедно и многу сложена тема, да рече. Исто така, голема благодарност и до филолошкиот факултет во Штип, што ја прифати оваа активност. Ние со Сдружението, односно Сдружението ме покани на една работилница во Скопје, а сега ова ми е втора покана, зашто навистина сум им благодарна, за да се види што има да кажат научните работници, односно професорите што се занимаваат со оваа област. Како што веќе се спомена, значи ние филолозите ќе го кажеме својот збор, односно како да речеме како автор на делот пренесување на личните имиња на со латинично писмо во службените документи се разбира пред се во делот, осмиот дел во правописот на македонскиот јазик, јас ќе се осврнам токму на овој проблем. Секој од нас е засегнат нели со своите како ќе му биде напишано името во личните документи. Познато дека од 2008 година веќе имаме биометриски исправи, патни исправи и дека со тоа веќе нашите имиња покрај тоа што треба да бидат напишани со кирилско писмо, треба да бидат напишани и со, да имаат и латинична форма. Што се случува? Односно
дали е тоа само јазичен проблем или дали е тоа законски проблем, правен проблем или од се помалку, ние всушност денеска ќе дискутираме и мислам дека на крајот ќе се донесе решение кое што оди, да речеме, во насока дека ќе бидат задоволени сите страни, односно ќе биде задоволена науката, ќе бидат задоволните правна, ќе биде задоволена правната регулатива, а се разбира и корисниците, односно сите ние граѓани кои што ги носиме во своите џебови и во своите чанти нашите лични исправи.